4 години возобновена традиција за празникот Богојавление Водици во Гостивар. Прославата на Водици започна утрово со света литургија во соборниот храм Пресвета Богородица. По богослужбата околу Пладне, тргна литијата со верници и поминан из градот до мостот на Вардар, каде 26 гостиварци скокна во светените води. Најсреќен меѓу нив беше Душко Милошевски, кој повеќе пати се обидел да го извади светиот крст за Водици. Оваа година среќата беше на негова страна. Од организаторите доби икона како поклон. Во честитам празникот на сите православни христијани, поготово на моите гостиварци тука. Три пати поред рипам, односно лани само не рипав, ама заедно па со Бубе Мали, па тој на местото моје рипаше лани. Нему му е четврти пат, ја три пати, ја имав среќа. Па здраве до година, Бубе Мали да го фати. Митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф го изврши чинот на осветување и го положи светиот крст во реката. Верниците потоа продолжија прославата со музика и традиционална храна. Ова е четврта година поред како Богојавление во Гостивар се слави со положување на крстот во реката Вардар. Традицијата после повеќе од 7 децении беше возобновена во 2015-та година. Еден од иницијаторите на возобнувањето беше Горан Илиевски Мече, кој својот живот го изгуби во вооружениот судир во дива населба.